Жителите на штипската населба Суитлак сакаат водовод и канализација, ама без пари. Ова е логичен заклучок откако од околу 200 сопственици на куќи и викендици во овој дел од градот, ратата за изградба на канализација ја платиле одвај триесетина. Досега не се собрани ни 10% од потребните милион денари за почеток на изградба на главната канализациона линија во населбата, која со години наназад функционира на систем на септички јами. Секаде мирише. Да не кажеме дека на реа мирише веќе. Септички јами не е убаво да се има тука, па е природа. Поради ова, на барање на овдешните жители и сопственици на викендички се иницираше заедничка акција со ИСАР и општината за изградба на канализација. И водовод треба да се навамо доведе и да имаме вода, да имаме канализација, струја имаме. Изградбата на канализационата линија чини 3,5 милиони денари. Од таа сума, 2,5 милиони треба да платат самите жители, а остатокот и обврската за асфалтирање на улицата ги презедоа ИСАР и општината. Јавното претпријатие излезе во сусрет и ни го дава на рати. Така да најминималната рата е 9.000 денари. Понатака па друга рата, така да ги замолувам сите да може да учествуваат во оваа работа и да може јавното претпријатие слободно да почне да работи на правењето на канализацијата на овој дел. Инертниот однос на поголемиот дел од овдешните жители изненадува ако се знае дека во овој дел на градот живеат сопственици на луксузни куќи и луѓе кои во градот важат за имотни. Суитлакот почна да се урбанизира пред околу 20 години и за кратко овде се изградија голем број куќи, но се досега елементарната инфраструктура не беше решена, главно поради отпорот на дел од жителите да партиципираат во нејзиното уредување. Пред неколку недели ИСАР почна со одбележување на теренот каде треба да се гради канализацијата во должина од 1 километар, но поради малите уплати работите за изградба сѐ уште не се отпочнати. Стартот на работите ќе зависи од тоа кога газдите ќе се бркнат во џебот.